Многу причини за славење денес имаа жителите на Тетовско старо село. Со пригодно чествување беа одбележани 100 години од возобновувањето на црквата Свети Ѓурѓи Победоносец. Беа осветени црковната трпезарија и камбанарија, а беше извршени масло свет. Нашата црква, која носи името Свети Великомаченик Судотворец Ѓурѓи Победоносец, слави 100 години од првото осветување. Исто така, на овој ден, односно третата сабота во месец септември, ние сме ја одредиле како место за маслосвет и водосвет. А имено се случиле две многу тешки трагедии во нашето село, каде не погина четири млади животи, поради што ние секоја година во оваа сабота организираме маслосвет и водосвет, а исто така имамо изградени и одредени објекти во црквата кои не ни се осветени, камбанерија, трпезарија, кујна и други помошни простории кои ги користиме за потребите на црквата. Би сакав во момент да истакнам дека црквата почнала да се гради во 1907 година на темелите на стара разрушена црква која потекнува некада од римскиот период, а за време на првото доаѓање на турците таа е била разрушена и не било дозволено црковно живење на граѓаните. Меѓутоа, после тие промени во текот на 19. век, што се случували во Османската империја, каде почнале да провевуваат одредени демократски ветрови, нашите предци, мислим, тоа што го воделе селото во тој период, во посветокот на 20. век, биле упорни и побарале одобрение од турските, османлиските власти за да можат да ја возобнуват црквата. Добиена е дозвола за возобнување на црквата, му со таа напомена дека црквата може да се возобнови, меѓутоа изградбата нојзина мора да почне две слапки, наречено, или две скали испод нивото на земја, на површината на земјата, како доказ дека православниот народ му е подчинет на турското османлиско робство. И последниот ден пред почнување на градбата дошле турските власти и дали одобрение на за градба. Меѓутоа, народот бил организиран и за една ноќ ја го подигнале нивото и црквата наша е нивото на земјата кај што ќе се гради црквата и истата изградена само една слапка испод нивото на земјената површина. Еве, денеска во старо село тука, со благослов на нашиот надлежен епархиски архиерей, неговото високо пресвештенство, митрополитот Тетовско-Гостиварски, господин Јосиф, во сослужение со браќата од Тетовското архиерејско наместиштво, со свештениците, по повод јубилејна 100 годишнина од осветувањето на црквата посветена на Свети Великомаченик Ѓурѓи Победоносец, извршивме света тајна водосвет и света тајна маслосвет и при тоа, значи, извршивме осветување на камбанаријата, како и на трпезаријата и помошните простории кои што се тука во кругот на самата црква Свети Великомаченик Ѓурѓи Победоносец. Господ нашиот Бог, по молитвите на Светиот Великомаченик Ѓурѓи Победоносец, по молитвите на сите свети, нека подари многу здравје, мир, слога, љубов, благосостојба на сите браќа и сестри кои живеат во ова парохија, во Тетово и Тетовско, како и пошироко во целиот православен свет. И дај Боже во мир и благосостојба да ги прославуваме сите овие вакви историски настани. Нека ние за многу години, честито и вековито, нека е осветувањето. Голем беше бројот на верници од селото, но и гости од соседните села, градот и од диаспората, кои денес присуствуваа на прославата во старо село. За сите нив одбележувањето беше причина за голема душевна радост. Јас сум Воислав Димовско, старо село, член на инициативниот одбор за ова прослава. За мене е ова голем ден и ова е прав доживљај. Поготово за мене ова е доживлен на генерацијата. После 100 години еве дошло сега ние да го прославиме овој ден, овој голем ден.
и би ги сакал да ги поздравам сите гости кои ни дојдува, кои ни увеличува ова прослава на овој ден. Јас сум Слободан Нешовски, живееме во Америка 45 години. За ова се сме дојдени овдека, например, новија убилеј што се понуди во нашето село, например, 100 годишница на црквата Свети Ѓорѓија во Старо село. Сите се ме покојни, многу народ си дојде и тако ми е како црковниот одбор. Ова сакам да исто да ги поздравим сите во Америка кои ќе слушнат, кои беа испансери за ова нешто. И би пожелувал увек да се нешто онаде исто во нашето село да се прославува разни оно. Е како на пример овде са корените наши, ние сме се вратили од тамо на како пензионери. И не интересира секој. Секој се враќа увек кај роден. Јас сум Лукаца Тодор Гиневски. Ова е 100 години. Ова е поново го помнува, да речеме, да има, да се осветлюе црквава и народ да се избира. Е, тоа е, господи, друго што да ви кажам. А. Како верник вас лично, да. Што ви значи? Ка, мене верник исто ми значи ова, да има народ, собир, поќе и тоа да биде на свите ова, да пренесе и на младешо на свите тоа. Овде сам роден, сам дошел нарочито за оваа прослава, стодишница на црквата, во Сарасово. Од каде сте сега? Во Америка, во Детроит. Што значи за вас како верник? Ова значи нешто многу, како да се изразим, нешто многу за мене значи. По повод одбележувањето на 100 годишнината од осветувањето на црковниот храм Свети Великомаченик Ѓорѓи Победоносец во Старосело, беше организирана богата културно-уметничка програма, а за сите присутни верници беше приредена братско-сестринска трпеза на љубовта.